Во теке до изградба на канализациона мрежа во населбите Волково, Стопански двор и Кисела јабука. Инвестиција вредна 560.000 евра. Почна да се гради во декември 2016 година, а рокот за изградбата е 16 месеци. Односно, таа треба да биде готова во 2018 година на пролет. Ова беше речено денеска во разговорот меѓу лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски и градоначалникот на Општина Ѓорче Петров Сокол Митровски. Груевски посочи дека во септември 2015 година при нивната посета граѓаните барале од власта да се направи овој проект. Да разговараме на влада, да видиме дел од тие средства да префрлиме во тие општини што се подобри. Добро, но да не се најдат па тие повредени, треба да си сигурен дека не може да ги исковестат, да имаш докази за тоа. Да, затоа да ги со сите општини направиме, може да видиме ако немаат воопшто проекти, ако не може. Е така може, тие што нема да се исковестат, да видиме да префрлиме. Што сме сигурни 100% дека нема да се исковестат, да префрлиме да се направи тука и во други места кај што. И таму кај што има остаток од во општините од средства неискористени, тие да ги земе, да не ни стојат. Така. Зборам у некој општина 25.000 евра, 30.000 евра. Што не им треба да ги помалку испочи утрошокот од колку што полига. Така. Да. И така да видиме да направиме да идеја. Ѓорче Петров како на сите општини даваме по 3 милиони денари годишно за помош. Значи некои од улиците ќе ги ставиме во тие 3 милиони денари да се решат некој дел од тие улици. Да. Со министерот за транспорт сега зборувавме. Проекти што се кај што не може да се искористат заради разни причини. Дел од таквите проекти да се презема средства да се уфрват на тие кои што се спремни со проекти и може да се употребат. Па може би на таков начин ќе се најде решение из ова, на влада ќе го разговараме тоа. Добро. Барањето на граѓаните веќе станува реалност. Јас се сеќам кога доаѓавме тука во Волково, во другите места, кога го ветувавме во луѓето, кога го бара, и еве го, се реализира. Се што е ветено, председателе, се... Тебе те задолжи, така беше? Да. Тоа беше неминатата, предминатата година. Точно, да. Пошто и минатата бевме тука, минатото лето и предминатото лето. Иначе и на влада ме задолживте да видиме, да дополниме со средство Министерството за транспорт, да најдеме начин како да ја завршиме канализацијата. Потоа со следниот бюджет ја ги предвидов средствата. Предвидовме повеќе во повеќе годишна набавка, во 3 години. Од прилика проектантска цена беше некои 60-70 милиони денари, но на аукција ни падна цената до 35 милиони денари, кога што спомнавте 560.000 евра, така да со добра заштита и на средства, и во буџет што го договоривме, влезава, во декември го почнавме, се гради, имаше некои дополнителни работи што ги договоривме со цевките, тоа се надмине и сега ке тераат со работа, доколку има некои други предизвици, ке ги работиме заедно. Но важно е што ќе завршиме комплетно. Практично и нашето теренско делување резултираше со побрзо завршување на ова. Доаѓањето тука, реакцијата на граѓаните, соочувањето со нив, ветувањето пред нив, помогна да ова тргне во декември и ево да е сега во полнек и најдосна следната поле да биде целосно завршено. Груевски подсети и дека владата преку Министерството за транспорт и врски од 2009 до 2012 година обезбеди вкупно 1 милион и 400.000 евра за реализација на овој проект. Министерот Мисајловски пак информираше дека минатата година во планот за реконструкција на улици биле вметнати улиците кои беа оштетени од поплавите. Тоа се отприлика 5 улици со краци, отприлика 4,5 километри е таа мрежа на патишта, на мали улички, што се во истиот дел, тука во истиот татар, Кисела јабука, Стопански двор, Волково. Веќе во Кисела јабука главната улица се направи, тоа беше исто така во декември, сега Македонија пат започна исто така со работа. Почна. Тие 5 улици ги прави Македонија пат. Точно 5. 5 улици со сокраци се, така да повеќе улички ќе бидат. 32 улички. Се вкупно, бидејќи таа една улица фаќа многу краци. Аха, 5 поглавни улички со краци. Со краци вкупно 30 улички. Точно, да, и 4,5 километри. 4,5 километри. Тоа е исто во Волково. Стопански двор и Кисела јабука. И Кисела јабука. И тие се токму оние улици што ни ги даде општината што беа оштетени. И затоа и тие ги ставивме преку Македонија пат и тие веќе се работат. Мисајловски дополни дека тие треба да бидат готови до јуни година, ве информираше дека преку буџетот на Министерството планирана и реконструкција на 3 улици во општината. Инвестиција вредна 15 милиони денари. Тендерот е завршен, а моментно тече рокот за жалби. Се очекува договорот да се подпише во мај годинава. Се работи за улиците Браќа Чакареви во должина од 320 метри, Гостиварска во должина од 240 метри и Атанас Коцарев во должина од 360 метри.